Утре Штип ќе биде домаќин на меѓународната платформа Плазма спортски игри за млади, најголемата спортско-аматерска манифестација во Европа, која веќе три децении ги вклучува децата и младите во спортски активности. Официјално дел започнува со свечена церемонија пред Новата пошта кај градскиот стадион. Министерството за спорт во соработка со Федерацијата на училишен спорт и се разбира со Сојузот на училишен спорт на Штип и со општината е домаќин на еден голем проект, наречен Плазма проект, каде што е застапен во повеќе држави. Оваа година се влегува во Македонија, ова ќе биде трет турнир наречен Плазма и ќе биде на градскиот, пред Новата пошта. Ќе бидат опфатени неколку спортски дисциплини: футсал, одбојка, баскет 3 на 3. Претседателот на Сојузот на училишен спорт на Штип, професор Зоран Арсов, за М-Нет телевизија открива детали од програмата за утрешниот ден. Во овој Плазма проект се планираат да имаме неколку спортски активности. Но и тоа е футсал, ќе се одвиваат во салата на Основното училиште Тошо Арсов. Потоа имаме одбојка, каде што ќе се натпреваруваат одбојкарите во салата на Коле Нектенин, и баскет 3 на 3, каде што ќе се натпреваруваат во салата на Ванчо Прки. Исто така, ќе има едно големо отварање во 10 часот и 30 минути, воедно ги покануваме сите љубители на спортот, сите дециња кои сакаат да се задружат, да се забавуваат, ќе имаме доста гости, ќе имаме доста аниматори, ќе имаме доста наградни игри, ќе има доста поклони за сите на што ќе бидат присутни на тој спектакл. И исто така на отварањето ќе има доста големи личности, како претседателката на Федерацијата на училишен спорт, можда од министерството, некој од градоначалникот на општината Штип, луѓето од образованието што се задолжени за спортот. Настанот започнува во 10 часот и 30 минути пред Новата пошта кај самиот градски стадион, каде ќе има и натпревари во атлетика на 60 метри и познатата игра народна. Во 10:30 часот ќе биде отварањето со палење на огин, пламенот за отварање на игрите, а на самиот терен пред Новата пошта ќе имаме поставено терени кои што ќе се натпреваруваат учениците во атлетика на стаза специјална обработена од Федерацијата Плазма на 60 метри и народна, доста познатата стара игра народна, која ги враќаме во игрите за основните училишта, и тоа ќе биде еден голем спектакл за градот, една од најголемите спортски игри во Штип. Општина Штип ќе даде силна поддршка за овој голем меѓународен спортски настан кој ќе се одржува по прв пат во градот под Исарот. Тоа е меѓународен проект што општина Штип е за прв пат домаќин и ние сме доста среќни. Поради тоа општина Штип дава целосна логистичка поддршка за овој настан, сите технички припреми, поддршка на наставниците, поддршка на училишниот спорт. Најави претседател колку спорта, тоа ќе биде доста интересно. Ќе има претставници од други градови, други држави и мислам дека настанот ќе биде доста интересен. Ги повикувам сите љубители на спорт да дојдат и да го следат. Ваквите спортски настани уште еднаш потврдуваат зошто Штип е град на спортот.